Виница веќе привлекува внимание со првото печатено издание на Водичот низ фотографии, македонско-англиска верзија на книга која низ фотографии и кратки текстови ги сублимира природните убавини на Виница и на Плачковица, но дава и соодветна информација за спортските, духовните, археолошките и сместувачките капацитети на општината. Пред само неколку дена беше промовирано првото издание, насловено како „Виница е местото кое морате да го посетите“. И од тогаш до денеска буди внимание не само кај виничани, туку и кај гостите од страна. Промоторот Орце Павлов вели дека секоја фотографија носи своја приказна, а фотоводичот е квалитетна себепромоција за Виница. Изборот и комбинацијата на фотографиите се дело на Бранко Данилов во соработка со неколку професионални фотографи од Виница: Диме, Благица, Доне, Биби и Јордан. Овој водич е отпечатен во 1000 примероци со средства од Генералниот секретаријат на владата и според информациите водичот за кратко време ќе има и свое продолжение, затоа што општината веќе аплицираше за нови проекти, за изградба на трим патеки во место викано Бандера, како и за изградба на пешачки патеки. Граѓаните истиот фотоводич ќе можат да го купат во просториите на Музеот Теракота или во бизнис центарот, кој работи во состав на локалната самоуправа, по цена од само 150 денари. Средствата од продажбата ќе бидат наменети за изработка на фотопанели кои ќе бидат лоцирани на неколку места во градот.